Говор на омраза во Република Северна Македонија. Национален контекст. 2018 година. 134 пријавени случаи. 2019 година. 538 случаи се однесуваат на етничка припадност, сексуална ориентација и родов идентитет, политичка припадност и пол и род. Говор на омраза по месеци во 2019 година. Јануари. 65 случаи, 40% се однесуваат на говор на омраза поради политичка и етничка припадност. Февруари, 54% од 49 пријави се однесуваат на етничка припадност. Март, зголемен говорот на омраза поради пол и род, политичка припадност и сексуална ориентација. Април, 69 пријави, најголем дел се за време на кампањата за председателските избори. Мај и јуни, 153 пријави, рекорден број за 2019 година. 41% се однесуваат на сексуална ориентација и родов идентитет. Јули и август, 92 пријави, 60% од пријавите се поради сексуална ориентација и родов идентитет и пол и род. Септември до декември, најмногу говор на омраза поради етничка и политичка припадност. Регионално ниво Тетово 2019 година. Најмногу говор на омраза поради етничка припадност на локално ниво меѓу етничките заедници и политичка припадност за председателските избори 2019 година и критики упатени кон локалната власт. Говор на омраза, па ете, например, спрема другите вери да не се збори лошо. Мислам дека говор на омраза е кога ги омалуважуваме другите личности. Тоа што може да ги вознемирува другите кои размислуваат друго поинаку од нас. Па сите. Сите. Религиски, партиски, полови. Најчесто од етничка и од расна припадност. Секако да, во или надлежни институции, па или во социјални мрежи. Има некои работи што треба да ги пријавим, лично ја. Ама не смем да ги пријавам. Не сум имала некоја можност за да пријавам, но секако. Говор на омраза е секој начин на изразување кој промовира омраза кон едно или повеќе лица поради нивните лични карактеристики или припадноста кон одредена група или заедница. Тој се користи на база на расна, етничка, религиска или друга група на која им припаѓаат лицата. Генерално настојува да ја осуди или обесчовечи индивидуата или групата и исто така да изрази гнев, омраза, насилство или презир кон нив. Говорот на омраза е кривично дело во Република Северна Македонија. Секој може да биде жртва на говор на омраза на различни основи: раса, етничка припадност, религија, пол и род, сексуална ориентација, ментална или телесна попреченост, семејна или брачна состојба, имотен статус, јазик, државјанство, социјално потекло, образование, политичка припадност, личен и општествен статус, возраст и многу други. Говорот на омраза може да се изрази преку директен говор, но и преку испишување на навредливи символи, графити, цртежи, делење на летоци со содржина која потикнува омраза по било кој основ. Тоа е присутен на секада. На телевизија, во пишаните медиуми, радио, интернет порталите, социјалните мрежи, во политичките говори, на јавните собери како митинзи и протести, во училиштата, на спортските надпревари. Пријави говор на омраза на говорнаомраза.мк.